Поради неповолните временски услови, оваа година количините на мед по кошница ќе бидат многу мали, но тоа нема да ја намали неговата цена, бидејќи, иако домашен мед ќе има малку, сепак на пазарот ќе доминира увезениот. Годината сериозно ќе ги погоди пчеларите и ќе биде многу тешко. За оние на кои им е основна дејност и треба од тоа да извадат плата, секако дека ќе има проблеми, а такви се десетина проценти од пчеларите во Кочанскиот регион. Најдобрите во просек вадат по 5 до 7 килограми мед, но има многу пчелари кои не стигнуваат ни до половината од овие количини. Дури има и такви кои нема ништо да извадат. Проблемот да биде уште посложен придонесе и минатата година, која исто така беше многу лоша за пчеларите. Полоша година не е било. Уште од раната пролет и зимото, да кажеме, ниски многу температури. Април месец исто паднаа температурите, мраз фанаа, оштети ги сите овошки. Исто така и пчелите, мада пчелите не се, луѓето не може да ги видат, али пчеларите ги видат последиците у самите пчели. И огромните разлики меѓу ден и ноќ, кога е, значи, температурата над 15 степени, мед три дена, следните три дена нема. Сега пеколо, значи, суша невидена и мед оваа година мислам дека нема, до сега нема за вадење, мораме да додаваме на пчелите за да можат да презимат, да преживеат. Значи, во ваква ситуација сега е време за третирање од кърлежо. Значи, кој не е третирал, сега од 15 август до 15 септември се раѓаат, изведуваат, значи, зимните пчели, кои треба да живеат 6 месеци, да презимат фактички. Кои немат, значи, доволно храна, треба да се додаде шеќерен сируп и секоја пчела треба да има минимум околу 15 килограми, значи, собрано мед, нема мед, него шеќерен сируп. А оваа година ќе биде, има нешто, не е до толку, меѓутоа, сепак, значи, мора да и се додаде да имат, за да можат да презимат. Климатските промени секако најнеповолно се одразуваат врз пчеларството и производството на мед, бидејќи наглите и екстремните температурни промени го прават своето. Токму затоа оваа година шумски мед во земјата речиси ќе нема, а ливадскиот ќе биде во многу мали количини. Август е месец кога се сумираат резултатите од годината која е изминала. Иако сѐ уште не е собран целиот мед и не се знаат вкупните приноси од пчеларите, сепак лошата сезона ќе им создаде многу проблеми на одгледувачите на пчели како да презимат до новата сезона. Пчеларите деновиве побараа да се исплаќаат редовно субвенции затоа што сѐ помалку луѓе се одлучуваат за пчеларство, односно да се помагаат со 600 денари за презимено пчелно семејство.